Македонија и Грција во 16-тиот век ги спојувале исти културни вредности. Историчарите тврдат за испои на елементи во кои се развивале двете земји. Тоа е ненамерното присуство на византиската култура и големата словенска книжевност. Византиската управа и грчките културни дејци во тој период им одавале почит на македонските мисионери, како Свети Климент Охридски и Наум. Vizantijska uprava i grčka kultura koja je bila oficijelna na prostoru Ohridske arhiepiskopije bila ta koja je odavala priznanje velikim prosvetiteljima kao što su Sveti Kliment i Naum, posebno Svetom Klimentu. Света Гора и Охридската архиепископија имаат големи сличности. За тоа потврдуваат истражувањата од страна на историчарите. Дел од нив е и академик Гојко Суботич, кој поголемиот дел од својот живот го поминал во изучување на византискиот јазик и живеел во манастири заедно со монасите. Тој првата половина од 16-тиот век ја смета како голем и богат развој на културата во Македонија и Грција.